Струмичкиот Црвен крст се вклучува во одбележувањето на 16 октомври, Меѓународниот ден за борба против гладот, со повеќедневни активности кои ќе траат до 22 октомври. Ќе тече хуманитарната акција под мотото „Помислете на нас“, за да се подигне и свеста кај жителите на четирите струмички општини, дека и тука има луѓе кои гладуваат. Црвениот крст оваа година малку на поинаков начин ја спроведува акцијата поради пандемијата со коронавирусот, така да испративме повеќе дописи до компании, фирми, институции во нашата општина, односно во четирите општини, Струмица, Ново Село, Василево и Босилово, за нивна донација. По завршувањето на акцијата, секако дека, зависно од датабазата со која располагаме, како и во соработка со Меѓуопштинскиот центар за социјални работи Струмица, ќе се изготви, зависно од количината која што ќе ја собереме, ќе се изготви список и на овие лица ќе им биде доставена хуманитарната помош во храна. Утре пак, сабота, сите хумани граѓани ќе може да донираат на штанд во центарот на градот, но и на неколку локации во маркетите низ градот. На булеварот Маршал Тито, помеѓу маркетите Тинекс и Црвена ружа, ќе имаме наш штанд со наши млади волонтери, како и во неколку маркети во градот, ќе имаме наши корпи со наши одбележја на Црвениот крст, каде што купувачите кои што сакаат ќе купат одредени производи и ќе ги остават како донација во овие кошници за донација. Црвениот крст секојдневно ќе ги испразнува овие кошници и како од моменталните можности, истите овие производи ќе бидат доделувани до ранлива категорија на граѓани. Од Црвениот крст додаваат дека граѓаните кои сакаат, пожелно е да донираат тешко расиплива храна, ориз, леќа, конзерви, тестенини, масло и така натаму.